И покрај обидите на експертите да ги предумислат властите за давањето на Чебрен под концесија, владата не се откажува. Договорот ќе се подпише согласно роковите и тендерската документација, вели премиерот Димитар Ковачевски. Кога тоа ќе се случи не прецизираше, но согласно владината одлука, рокот е до средината на декември. Сега останува на нив да во соработка со Министерството за животна средина, Министерката за животна средина е овластена од страна на владата да го подпише договорот и низ процедура да тој договор се подпише, се разбира на обострано задоволство на победникот на постапката и на Министерството за животна средина, владата и секако ЕСМ кој ќе треба да биде содружник во новата компанија. Овој проект треба да се реализира во полза на Македонија, а не на штета на граѓаните. Експертите го повторија својот став и на денешната нова јавна дебата. Сите значени електроенергетски капацитети мора да останат во државна собственост. Македонија преку овој проект струја нема да добива. За нас ќе биде ова исто како да купуваме струја по берзански цени, оценуваат дел од професорите. Значи, ако денеска струјата на Хестиквеш чини околу 8 милиони евра на годишно ниво, и се пласира до нашите домаќинства, истата таа струја, истата количина на струја, ако се продаде на берза, ќе чини дури 40 милиони евра. Значи, се јавува сериозна разлика од 30 милиони евра на годишно ниво или за 60 годишна концесија околу 1 милиарда и 800 или дури 2 милиарди евра разлика во цените. 10 пати понеповолен е случајот на партнерството во споредба со случајот на самостојно инвестирање. И затоа предлагаме владата да се откаже од овој проект и да пристапи кон инвестирање. Владата по повеќе од 3 децении и 13 неуспешни тендери во септември годинава донесе одлука за реализација на хидроцентралата Чебрен. Проценетата вредност е 1 милиарда. Сите средства за изградбата ќе бидат на концесионерот грчки Архиродон. Обврската на земјава е да го даде Хестиквеш како удел кога Чебрен ќе почне со работа, а за возврат Македонија ќе добие 33% од собственоста.